со подпишувањето на договорот помеѓу локалната самоуправа и домот за стари и изнемоштени лица Кирокрстевски Платник започнува реализацијата на проектот Супер Марио. Целта е да им се помага на стари и изнемоштени лица над 65 години со примања до 9300 денари. За нив ќе се грижат 15 волонтери кои за однесувањето и за давањето услуги во домовите ќе добијат обука од домот за стари лица во градов. Ова е прв проект од ваков вид во земјава, зашто од Обштинската каса се издвоени 1,2 милиони денари. До октомври следната година, докува трае проектот, стотина семејства ќе имаат поквалитетен живот со добивањето на сервис услугите од типот набавка на храна и лекови, помош во хигиената во домот и слично. Проектот Супер Марио представува проект кој нуди социјални услуги за стари изнемоштени лица на територијата на Обштина Прилеп. Преку реализација на проектот Супер Марио, сервис за стари изнемоштени лица во домашни услови. Домот за стари лица Кирокрстевски Платник заедно со локалната самоуправа со реализација на проектот Супер Марио ќе обезбеди подобрување на квалитетот на живот на преку 100 семејства на стари изнемоштени лица, како што кажав, на територијата на општина Прилеп на возраст над 65 години. Во период од 12 месеци преку директна поддршка на основните животни продукти и одржување на хигиената на нивните домови, како и грижа за здравјето на овие стари изнемоштени лица. Проектот започнува со реализација овој месец, значи ноември, а ќе трае се до средината на октомври идната година. А инспирација за името и реализација на истиот е познатата видеоигра Супер Марио, која ќе биде и лого на овој проект. Домот за стари лица е партнер во овој проект, осмислен и реализиран од Општина Прилеп. Задачата наша е да овозможиме оние наши искуства со старите лица и кадарот во домот кој што овие волонтери ќе ги обучи во однесувањето со старите лица и давањето услуги што му се потребни на истите. Посетата ќе биде во нивните домови, три пати неделно е замислено да ги посети волонтерот со најдолго задржување во нивниот дом од сати 30 минути. Помошта на старите лица во овој проект е замислена со набавка на нивни необходни продукти кои што им се потребни, да им се купи храна со нивни средства, не со средства на општината, да им се набават лекарства, да им ги подмират сметките и да им помогнат во одржување на хигиената во нивните домови. Поправка на некои електрични апарати, ако има нешто, промена на сијалица, обични работи кои што треба се обават во домот. Пријавувањето може да започне од понеделник, може во локалната самоуправа во пријавница или во домот за стари и изнемоштени лица. Нагласивме дека за почеток почнуваме со лица кои што земаат минимална пензија до 9300 денари и кои што немаат друг кој што живее со нив помлади, например, керки или синови или внуци кои што живеат со нив. Пријавувањето може да биде во наредната недела. А понатаму планираме и да го продолжиме проектот со тоа што ќе може да се пријавуваат и други лица со поголеми примања, но тоа ќе го оставиме за наредната година и тие што имаат повеќе примања ќе треба да плаќаат одредена партиципација. За реализација на проектот од локалната самоуправа која е носител се планирани 1,2 милиони денари.